Радиопроект Собирачот на народно творештво Ангел Ќулавковски. Ангел Ќулавковски е сврстен меѓу редицата современи собирачи на народно творештво. Неговиот ентузијазам и љубовта кон она што го создал народот резултира со активност на ова поле повеќе од 50 години. Тој како соработник на Институтот за фолклор и Историскиот архив на Македонија внесува повеќе децениски собиран материјал кој ќе остане како трајно богатство на македонскиот народ, односно народно творештво на Велешкиот крај. Во оваа емисија, преку портретот на собирачот, ќе го разработиме мотивот на неговата дејност, каков материјал собирал и на кој начин го правел тоа. Слушателите ќе имаат можност да слушнат и дел од народното творештво и за прв пат, што значи дека ќе се емитуваат народни обичаи, верувања и друго кои не се презентирани пред јавноста. Во емисијата ќе слушнеме искажување на Славко Николов, некогашен директор на Велешкиот историски архив. Целта на емисијата е да се приближи народното творештво кон слушателската публика, која се повеќе се отуѓува од својата нит и покрај тоа што има долга национална култура. Толку можев да направам. Значи, запишав неколку илјади песни, запишав неколку стотини приказни, повеќе стотини легенди, преданија, преку 3000 поговорки, 1000 прашанки, 1000 гатанки, 1000 одговори и да не бројам колку илјадници, некаде околу 13.000 записи имам во текот на мојата запишувачка работа. Тоа е напорна работа, али благодарна работа. Моето дружење со Ангел Ќулавков датира од пред 45 години. Нашето другарување се должи на фактот што и тој и јас пројавуваме голем интерес за минатото на нашиот град. И секоја средба со него ми беше драга и не чувствував, да речем, колку и време да проведуваме во текот на денот заедно, не ми беше досадно. Од него дознав многу интересни работи за минатото. Особено од 19-тиот век, тој мекотрпно собираше преданија за разни настани, особено за делувањето на арамиите низ Азот, како и за спротивоставувањето и се што нашите луѓе трпеле од нивниот зулум. Тие преданија се доста интересни и мислам представуваат една многу убава илустрација за тоа време и штета е што не се тоа собрано во една збирка, односно не се објавени. Тоа би било особено интересно не само за помладите, туку и за постарите. Оти такви детали немало во учебниците или во други студии за арамиството во Македонија. Тој собираше и други песни и други народни умотворби и мислам дека таа работа ја работеше тој со љубов, инаку тоа е макотрпна, тешка работа, само човек ентусијаст и со голема љубов може да оди од село во село и да ги запишува и анкетира луѓето, односно да ги запишува тие преданија. И не само преданија, тој мислам собираше и други обичаи и се што е поврзано со животот на луѓето во минатото. И сметам дека тој има извршена една голема работа, за жал малку се знае. Мислам
дури ако не единствена работа што од таков вид е објавена е тоа книгата Темни кажувања, ама не знам дали неговото име таму се споменува, иако кога ја листав забележав некои работи што обавезно тој ги има запишено во врска со некој грабење на некоја мома и некој побратимство на наши со албанци од село Телово и така натака. Со еден збор тој има направено голема работа и мислам дека сето тоа што го има собрано, запишено, треба да се потрудат и да се најдат средства да се објават. Може се некаде се депонирани, но мислам Велес треба да пројави посебен интерес за нивното објавување. Ќе бидат доста интересни. Ангел Ќулавковски е роден на 28 октомври 1922 година во мијачкото село Папрадиште, некогашно Велешко село, а сега во реонот на општина Богомила, во занаечиско-печалбарска фамилија, оженет, татко на 3 деца. Основното образование го завршува во својот роден крај, а после ослободувањето останува активно војно лице во Штип, Струмица, Загреб и Задар. Учесник е во Народно-ослободителната војна. Неговата животна хронологија кажува дека по напуштањето на армијата во Велес бил поставен за референт за општо народно просветување во Поверенството за просвета при Народниот одбор на Велешката околија, а подоцна за повардарието. Во исто време бил избран и за председател на Околискиот сојуз на културно-просветни организации и член на Републичкиот сојуз на културно-просветните организации. Тоа време се карактеризирало со богата содржина и активности на културно-просветно поле, кога во околијата биле организирани 34 културно-просветни друштва и многу други самостојни фолклорни групи. Биле организирани фестивали на ниво на општината, Републиката и сојузни фестивали. Одејќи на терен, Ангел Ќулавковски ја започнува својата собирачка дејност, со прибирање на творештвото и музејските предмети, како што се надгробните стели, потписи и друго. Дел од нив ги поставив пред влезната врата на Градскиот народен музеј во Велес. Тоа беше мој мал придонес. Велес да се здобие со таква значајна културна установа како што е музеот, ни раскажува Ангел Ќулавковски. Таму беше ангажиран повеќе години, а после тоа извршуваше повеќе јавни функции, но сепак неговата животна ориентација е народното творештво. А зошто? Својот придонес за раѓањето на љубовта кон народното творештво кај Ќулавковски е опкружувањето во кое растел и се градел како личност. Во мијачкото село Папрадиште се практикувало да се вршат повеќе адети за време на празници и да се пеат изворни песни, било тоа да се верски или пак домашни празници и слави, кои биле практикувани во тоа време. И како што самиот раскажува, во зимо претежно навечер се раскажувале народни приказни, разни кажувања од минатото и се ореле танци на празници. Песната, приказната и историските настани уште од мали дни ме привлекувале и самиот вели, собирачот Ангел Ќулавковски, за да конечно во 1953 година започна интензивно да работи, односно да собира песни, приказни, гатанки, спорозборки, адети, разни верувања, клетви и друго. На почетокот тоа го правел рачно, но подоцна и кога добива статус на соработник на Институтот за фолклор Марко Цепенко во Скопје, тоа го чини на магнетофонска лента во времето кога со институтот раководеше академик Блаже Ристевски и спроведуваше голема акција за прибирање на народното творештво од Македонија. За Велес таа дејност ја вршеше Ангел Ќулавковски и таму се наоѓаат документите кои беа резултат на плодната соработка на собирачот и институтот. Така во своите издадени дела, Блаже Ристевски, говорејќи за овој крај и за настаните кои ги опишува, се повикува на документите кои ги собираше Ангел Ќулавковски. И покрај тоа што собирачката активност е макотрпна работа,
За Ангел Ќулавковски представуваше животна ориентација, бидејќи знаеше дека народот без забележана своја историја и културна традиција е сирома во духот кој не треба да умре и треба да се пренесува од генерација на генерација. И сето тоа, ако символично се представи како нива во која има растурено жито, никогаш нема крај на плодноста на нивата. И покрај големата желба на собирачот, тој не може до крај да го прибере житото, бидејќи од старите никулци се родиле нови, скромно раскажува Ќулавковски за својата собирачка активност. Исто така, неговото богато собрано творештво, освен што влезе во аналите на Историскиот архив и Институтот за фолклор, сето тоа е подготвено за печатење на книги во посебни изданија по жанровски циклуси. Неговите интересни преданија и бележењето на историските датуми се среќаваат во единствениот локален весник Вардарски глас, истите предизвикуваат голем интерес и внимание кај читателската публика. Исто така Ќулавковски е автор на повеќе емисии во Радио Голди и учествува со авторски проекти со теми од народната велешка ризница и фолклорното богатство од областа на Азот. Неговата љубов кон народното творештво, макотрпната работа и пожртвуваност допринесоа голем дел од 19 и 20 век да останат запишани како наше богатство. Тој сега има 81 година и во оваа емисија сам раскажува, при тоа не користи пишан материјал, со задоволство се присетува за мотивите кои му беа инспирација да ја работи оваа дејност. Да го слушнеме. Мотивите на собирачката дејност се лични, поврзани со љубовта кон македонскиот фолклор и историјата наша. Почнав да собирам, да запишувам фолклорен материјал и од областа на историјата многу рано. Во прво време запишував на рака, а подосна и магнетофонски. Запишувачката работа на прв поглед изгледа многу лесна, но е таа напорна, бара многу напори, пешачења, пронаоѓање на информатори и на крајот крајава и љубов кон таа работа. Ако се нема љубов, тоа значи не може да се и врши таа работа. Фолклорот македонски и творештвото на македонскиот народ толку е го јако, толку е проширено, да човеко уопшто не се наоѓа во една баштина од која не знае од кој крај да почне. Велес и Велешко се наоѓа на централно подрачје на Македонија. Исполнето со многу настани, многу збивања, многу случаи преку кои се забележани многу преданија, многу легенди, многу сведочанства за многу подвизи и страдања на овој наш народ. Нашиот народ е способен народ да створи и кога е најтешко. Да земеме само во турско време какви случаи му се случувале и он бил секогаш спремен да го одбележи со песна и лошото и арното. Значи, во моето собирање забележав многу песни со содржина од настани што се случувале во историјата. Да речеме во развитокот на ајдучкото движење во Велешко, поврзано со Карпушовото восстание. Настаните после разбивањето на Карпуша. Понатаму во Кумитлоко исто така се случувале многу настани во Велешко, многу судири, многу страдања и од тој период има многу работи што јас ги бележав и се многу важни, не само од областа на фолклорот, него уопшто за историјата. Нашиот крај дал многу луѓе, многу личности за кои вреди да се бележи
да се докажува и многу луѓе кои се пеплосани, закриени во битките на страните пропаганди, кои биле на страната на историската вистина на Македонија, заборавени, а оствари истакнати некои кои биле негативни личности во собирачката работа. Тоа помага да се дојде, да се искристализира за секоја личност каква била и што мисли овој народ за таа личност. Што значи? Од таа област, после понатаму, ако собирачот навлезе во обичаите, овде имаме на нашето подрачје поголема група од најстарото брчечко племе, помала група од мијачкото племе и дел од полјаните. Сите тие имаат 90% заеднички работи, но и примеси посебно со кои вредеше да се одбележат и да се утанчи нивната величина и способност на творење. Земете вие само ако навлезете во мијачијата. Мијаците секој чин, секој празник е опеан со посебни песни, со посебни верувања, со посебни адети кои дозволуваат, го водат човека да непрестанно води, трага и бележи и го докажува и да дава една целина. Земите ја мијачката свадба. Мијачката свадба некојаш траела цела недела, па после било тоа свадба на цело село. Сите давале доприноси за свадбата и сите славеле. После тоа се изменил тој терк, значи тој што прави свадба, тој носи сите трошкови, а додека свадбата од истакнување на барјакот до завршувањето има толку песни да може да се собере една збирка целосна на свадбарски песни. Такви песни има и во брчечката средина. Има работи што се разликуваат по некои адети тамо, но сепак тоа е битно, чисто македонско. Ова му е подрачје кај што работав. Ако сакаш да снимиш чисто македонски, ако има верувања дека тука на ова подрачје на вистина имало судири на страните пропаганди, имало меѓусебни борби, но битието на македонецот е запазено. Тука може да снимиш на вистина народна песна или да чуеш приказна со убав македонски збор. Тоа значи, запишувачите кои сме се напатиле да ја работиме таа работа. Секој дневно не обврзува да утрешниот ден бараме ново и ново и така да се надополнува таа збирка од дадените обичаи. Земите го Ѓурѓевден. Ѓурѓевден ко прв пролетен празник, Ѓурѓевден е исполнет со многу верувања, со многу песни, со многу адети. Спротив Ѓурѓевден, младите собираат потки, ги запотнуваат сите отпори на дома на куќите. Ги запотнуваат со гранчиња од плодно дрво и од дрво од дап и дрен, премни, трла и така натаму. Исто така кинат толку страчиња коприва, колку има членови во фамилијата. Истите ги закачуваат на ензитри, настануваат, гледаат, бележење секој коренче на кој члени од фамилијата и гледаат кој стракче да не има овенат. Ако овенато, значи се рачуна дека тој човек ќе биде преку годината болен. Сточарите, стоката што имаат отерана во полето, навечер не ја тераат по главниот пат, него секој чека надвор, ми ја претеруваат преку преки патишта во своите домови, плашејќи се од маѓиство, затоа се верува дека спроти Ѓурѓевден прават маѓи некои со кои може да им се собере млекото на сточарите, да се пренесе млекото на стоката на тие што прават маѓија. Тие што имаат поголема сточни фондови, сточарите навечер одат пред да зајде сонцето, носат просо таму и 3 пати околу трвото поминуваат и го посипуваат со просо и изговараат 3 пати кој ќе ги изброи овие зрна, тогаш маѓијата да се пати, разбираш. Тоа е едно. Друго, изутрина сабајлето стануваат, ги мијат децата во цуд
од плодни дрва и во дождова вода, и со црвено јајце ги мијат и им пеат црвено, бело, дебело, да бијат здрави децата. Девојките исто така одат в поле, во некои места одат се валкаат низ тревата, росната трева за да биде здрави и да им биде здрава косата. На друго место пак има во некои села кај што одат, се тркала тамо на некое дрво тамо и бараат исто така да им биде бујна косата како што е тоа дрво. Обично на такви дрва они тркаат. Натаму има случаеви на неколку места во Уколева што ноќно време према Ѓурѓевден неколку старици голи одат низ стрелото качени на кросно и распрлаат тамо некоја крма покрај боровите кај што има стока, за да им се земе млекото. Таков страв постои, некои луѓе веруваат дека тоа може да се случи и уште веруваат ако дојде до тоа да му се одземе млекото, на таа стока што ќе прејде, тоа млеко ќе биде невалидно, ќе биде расипано, неквалитетно и така натаму. Дури веруваат некаде, ако маџијата биде поставена и во родно, во некој дрво, дека и од дрвото ќе течело млеко. Значи тоа се празноверие, луѓето, ама кај нив постои страв. Понатаму на Ѓурѓовден исто така на Сабајле одат берат лековите билки, како братика, капидан, мазинец и така натаму. Тоа го дробат и ја крмат стоката за здравје. Понатаму девојките исто така се мијат, се лепат со лепавец, за да им се лепат ергените за нив. Потоа одат на нишалка. Се организираат на разни места во селата, се пеат песни, им се пеат на девојките момчиња што кои се сакаат или пак кои се сакаат и обратно на ергените девојки. И уште нешто тука поверување постои дека нишалката уопшто не смее да се ниша празна, затоа што се нишал ѓаволот, тоа разбираш. Значи тука постојат полно верувања, а после во некои места на Ѓурѓовден од која ќе бидат на нишалка, некој одат и после плана на нишалка, некој има селски собор. Се игра и пеа, најраскошно, најубаво, како ден на пролета Ѓурѓовдена. И така редом, ја и бележав сите празници почнувајќи од Ѓурѓовден, па наоколу по верскиот календар, па ќе дојдеш наоколу до Ѓурѓовден. Ете, тука имаш, аде ти за кој може да се зборува една година, тука ете ти вадици, аде ти божични, велигденски, бодичарски, спасендовски, после земите селската слава. Селската слава, секој село има своја слава и чекаат гости на тоа. Секоја куќа чека гости од околните села или од градовите. И во селата постојат куќни слави, по некои имаат по една слава, а некои по две имаат земена, по две се земени, за да можат роднините да си појдат едни со други во дадена куќа славате. Ако имаат идентични слави сите, тоа значи нема да појдат. И дури малски се некои, ако слават Свети Никола, овие ќе слават пречиста, другите ќе слават Свети Атанас, така да, значи, така е прилагодено, сите може да си појдат поеднаш или по два пати на гости во текот на годината. Сега на славата многу е важно, собирачо, покрај адетите, тоа ова благослово на трпеза. Тоа е многу широк благослов. Сите излеани желби на гостите што треба да му се случат на домачино, а исто така и домачино ги благословува гостите, им посакува добро дојде и најубави желби да им се случи во текот на годината и до година да си дочекаат пак исто убаво накости да си одат едни со други. Постојат адети кога се гради куќа. Куќа од темел кога се гради приложуваат жртва. Некој коле јагне, тој што нема јагне коле петел и така натаму се става паричка и се почнува со градбата и кој ќе дојде горе да се направи кровот, тога и мајсторите пеат одредени песни и им се доделуваат бакшири на нив тамо и на секој што ќе додели му се кажува името и
му се благословува, му се благодаруваат, му бараат среќа, здравје и така натаму. Значи, после тоа кој ќе направат куќата се чува. Се викаат сите своји роднини и пријатели нојта да пречуваат и утредента кој ќе си одат, ќе му честитаат на домаќину и ќе му речат: домаќине, од денеска слободно да си живееш во куќа со здравје и среќа, лошото од куќата е отидено. И така редом, значи, во однос на обичаите. Сега, во собирањето, не се, макар дека секој адет, мислам, секој празник има своји песни. Ако почнеш на песните да зборуваш, Ѓурѓев ден има посебни песни, Спасов ден посебни, Петров ден посебни, па имаш Велинденски, па Божичевски, па секој празник има посебна песна. Понатаму во старо време, кај што немало инструменти, луѓето играле и пееле. Има народни песни. Подоцна основен инструмент им бил кавело, шупелката, гајдата, па негде од околу 30 години од миналиот век почнувале да се формираат музички тајпи, сурладжиски тајпи и други тамо. Да речеме како што било она прочувена музичка сурладжиска тајпа на тој Али Чауш од Велес, прочувена македонска тајпа, дури за него се кажува дека кога бил прославуван Урието 1908 година, Али Чауш 3 дена и 3 ноќа без престанок свирал во Долно Чичево. Значи, сакам да кажам дека сите тие представуваат едни убавини и го тера запишувачо да му дава волја, некако го врзува да оди понатаму, да бележи, да докажува, да обкружува, значи да се дојде до одредени вистини, да се бележи, да речеме, ако се работи за адетите, кој адет, во кое село, како се правил, колку, што се таму прави, што се верува, што се пее, какви благослови има и така натаму. Тоа значи се оди постепено за сите случаи што се поврзани во датичната населба. После, ако земеме за историјата, значи ќе одиме за работи од кога паметат луѓето. Значи има работи што се пренесува, да речеме преданијата. Што се случувало, каде се случувало понатаму, земете и легенди. Легендата е интересна, легендата, да речеме, легенди има да називо и формирање на селата. Има легенди за топоними и за разни други настани, да речеме, една легенда имаш за Простица. Тоа е еден преслап кој е поставен на стариот Скопски пат, од Азот се преминува вамо према Чачкарската котлина, према Бањичкото кале за Скопје. Тамо се кажува дека османлиите кога навлегле во Македонија, цели 40 години не навлегле во Бабунијата. Пошто таа била оградена со одбранбени бедеми, а такви остатоци постојат и денеска, тоа е случај со Староградско кале, па Мокренско кале, Согленско, Богомилското кале, Кривокрушкото и така натаму. Тоа значи, еден отред турски војници минале низ Мелница, тогаш тоа село било православно, селаните се разбегале од нив, само нашле на баба. На чешма и бабата ја прашале: бабо, од каде можеме на Асиите да им влеземе зад планината? Турците Асии ги викале непокорни тие граѓани таму на Султанот, значи. Бабата рекла: синко, денеска е Велиден. Денеска најубаво да влезете вие преку ридот. Тие сега слават, ќе биат пијани, нема да биат будни и ќе влезете на Теоско-Соглинското кале, ќе ги разбиете. Од кај ќе влеземе, ќе се качите горе, таму има еден просек, па преку тој просек постои дол еден, а по тој долу обрастен е со шума, ќе се спустите директно доле и нема да ве видат тие бранителите. Тогаш
Турчинот, офицер ја натерал бабата да оди со нив да им го покаже местото, она се бранела, ама ја пресилни да отие. Она им го покажала пато и Турчинот испратил едно делење војници во Потојдол тамо и по известно време една патрола се вратила и му јавила дека калето е разбиено и нема жртви ни на една и на друга страна. Тогаш бабата му пружила рака да се опрости на Турчинот. Тога е рекол он: бабо, не бива така. Ти стварно направи голем услуга на падишавот, на нашиот цар. Туку ти своите луѓе ги издаде. Ти утре и нас ќе не издадеш. Ја извадил сабејата и отсекол главата и оттогаш тоа место го нарекле Простица. И денеска тоа така се вика. Значи легенди има случаева со за називо на селото Попадија. Селото Попадија спаѓа во составот на селата во планината Клепа и е едно од највисоките села во реонот на планината Јасенова глава и Росица. Постои кажување дека старото село се преместувало неколку пати во реонот на Диманици и на Горно село, а во Горно село имало некој поп, Јаков, кој не му траеле децата, му умирале и оттука го напуштил селото и изградил куќа кај што е сега селото Попадија на самата чешма горе кај во дрворедот. За неколку години на попот му се родиле 4 синови и му затрајале децата. Децата ги крстил едното Јаков, другото Мартин, третото Заро и четвртото Мурџо. Поминало време, децата израснале, се ожениле и секој од нив на одредено расстојание изградил своја куќа. Така постепено во селото се формирале 4 мала, кои денеска така се викаат Јакововско мало, Мартиновско мало, Зароско мало и Мурџовско мало. Во селото и во самата црква во Тремот има за секое мало посебно место изградено и за секое мало има посебни гробишта. Во знак на благодарност на мајката Попадија одлучиле името да го стават на селото Попадија. Кога е упрашање легенди почнат разновидни и многу. Една има легенда во која се кажува зошто свештените лица носат црни манти и бради. Во некоја населба живееле 20 старци, баба и дедо. Живееле многу сиромаси, а иначе добродушни луѓе, ценети во населбата. Ама дошло време, бабата умрела и сега дедот оди кај првосвештеник, кој се рачуна дека тој првиот свештено лице, богослужител бил во тоа време, му отишло да го викне да му пее бабата, кој му побарал еден златник. Дедото рекол: ја немам вода во очите, камо златник, па вика: ако немаш златник, нема ни пеење на бабата. Комшиите му откажале да му помогаат за погреб на бабата, поради нема да припреми јадење за задушница. Тога стариот ја зема лопатата и копачо и оди да копа гроб. Копајќи гроб наоѓа едно грне златници. И се враќа назад, кога ископа гроба и оди на свештеникот, му дава 2 златника, а на комшиите им дал повечко пари па да купат пол и да спремат јадење. Сега, кога му и дал 2 златника, овој го прашал: добро бе, пред известно време ти немаше златник, сега 2. Кај ги најда, дедото бил наивен, па му рекол: бе, копајќи гробо на бабата, си најдов едно грне злато. Овој свештеникот почутал. Било како било, овие спремале јадење, он ја пеел бабата, ја погребале, назад се враќаат. Сега отишол дома овој свештеник и мисли како парите да му иземе на стариот. Кроел, планел тамо, планирал и најпосле имале во куќата, чувале некој прш голем, црн. Решил да го заколе прчо и да надене кожата од прчо и така со бради и со рогови да му појде на дедото
на полнин да му иземе парите. Речено сторено, го заклал Прчо, ја закачал кожата од Прчо преку телото негово и оди му чука на вратата. Стариот вика, кој чука во невреме сега? Овде е Сатанаил. Што барате, Сатанаил? Парите да ми даде што ми украде вчера од гробот. Дедото ја подотолил брата, кога видел страштириште таму во козина и со бради и рогови, му го подал грнето и си отишло. Арнама овој кој води дома и целиот среќен со едно грне злато, почел да соблекува кожата, кожата се залепила, не се соблекува. Влече жената, влече, он не се соблекува, најпосле му вика, слушај мажу, оди врати му и парите на дедото, оти ќе останеш на вистина цел живот како некој прчиште. И овој оди, му и враќа парите на дедото и му вика, не биде овие пари мои, твои биде дедо, замисли парите, кои се вратил, на вистина се одлепила кожата од него, ама чул од страна глас, која му рекол, ова нека биде последна опомена за сите што ќе бидат богослужители. Богослужители што ќе ми служат мене, не смеат да прават вакви греови. А за тоа ве казнувам сите без разлика на која вероисповед да бидат да носат брада и да носат црни мантии и да се подсетуваат на тој јаден и страдарен Прч за лакомство што се го заклade. Добро, сега покрај легендите постојат маса приказни. Приказната служила за забава, ама таа е полна со убави моменти. Саветува, укажува на недостатоци човечки, на мани, на итрини, на лошотилог на човекот. Една ќе ви кажам ја приказна за тоа, за татковите совети. Биле 20 другари уште од мали, учеле, заедно растеле, се ожениле, оформиле фамилии, завршиле заедно училиште, едни останал градоначалник, а други работел во некоја служба. Та новој службенико остарел старио и легнал на самртна постела и му вика, синко, ја не спечалив многу, ама тоа што е, нека ти е ирлија, тебе ти останува, само ќе ти останува сега 3 аманета. Клетва ќе ти останам, ако се придржуваш на тоа, тоа значи ќе биеш среќен, ако не ќе патиш во животот. Добро, татко, рекол, кажи, он му вика вака, слушај, синко, на сирома пари назаем немој да даваш, на жена тајни да не кажуваш, и до големе, синко, да не седиш. И стари умрел. Сега овој поминал во известно време да и провери клетвава на татко. Градоначалникал имало само едно детенце, он му го зема детето и го носи кај некој пријател. Меѓу време доаѓа еден од комшиите, му умрел воло, му побарал пари, му дал пари, си купи вол. И една вечер жена му иде подосна, а низ градот се рачунало дека на градоначалникот му го украл детето, некој му губил и така, за греови се луѓето и така натаму, се ширеле верзии низ населбата и женава доаѓа една ден подосна кај овој службеник и ја праша, кај беше ли жено досега доцна дојде, а ми вика, јас бев кај оние пријателни, за греови се рече, едно дете има, ете некој им го витос им го тепа. Море рече, слушај, ја го тепав дето, само нема си кажала ти некому. Не е мажу, како ќе кажам ја не сум извејана да кажам. Вечерале, легнале, она пречкртала ноќте едва и да дочека, са бајлето маж да тргнула на работа, она директно оди кај градоначалник кој му вика, слушај, оној мој звер го тепа вашето дете. И овој, без да провери, наредува на полицијата да го апсат, да се направи на плоштадо јамка, бесилка и да се собере населението дека тамо ќе се беси човекот што губил детето на градоначалник. Сега му остави на јамката, го подкачиле на некој столче, барале доброволец кој ќе му обутне столчето и се јавил овој сиромавиот што му дал пари да си купи вол. Сега му дале последен збор да каже пред да го обесат.
И овој му вика, мој драг пријатели, од мали деца растевме, живеевме, се веселевме и на крајот крајева еве што се случи. Јас ја пробав татковата клетва. Татко ми рече на Сиромов да не помагам, да не давам пари. Ја рече на овој што се јави да ми го бутне столчето, му дадов пред некој ден пари да купи вол. А за да не ми враче парите, он се напати да го бутне стол. Но ова рече овде, до мене што седи, ја реков да не кажува на никого, дека сум го тепал, она одма кажа дека јас сум го тепал. И ете ти рече, драги пријатели, мене не ме праша, туку еве ми е наметна јамката. Туку е него детето твое кај нашиот пријател тамо, оди види, ако му фали на влакно, без темина, вистина, детето било здраво и живо, клетвата на таткото се утврдила, значи Сиромавиот, за да ни прети парите, се напатил да му бутне столчето. Жената го издала, а пријателот, што му бил најблизок, едноставно, без да го праша него, се напатил да го обеси. Во собирачката работа посебно место заземаат кусите фолклорни жанрови. Во тоа спаѓаат поговорката. Поговорката таа умница секоја стои во заседа, најтешко се собира, не е како другите материјали, него мора да чекаш некојаш кој ќе се разговара, кој ќе дојде нешто со кус збор да се каже, многу важно, тогаш таа се јавува. И во тоа, значи, во овие 50 години ја од која се занимавам со запишување, имам запишано повеќе илјади поговорки, но секојаш со бележников џеп. На улица, на слава, на свадба, на кавга, секојаш кога таа ќе се употреби, кога ќе ти дојде ти ја бележиш и така ќе можеш да го наполнуваш список кој инако никако не може да се собере. Може да шеташ денеска цел ден и да не најдеш ни една поговорка. Тоа значи поговорката е многу значајна во општењето на луѓето, затоа што таа пофалува, таа ја укори, таа значи го карактеризира човекот или случајот со едно зборче, значи многу се кажува. Или да речеме земите за зетот. Вика тамо врбово греалиште, зетово пригледиште. Значи зето толку убаво ќе гледа бабата и дедото, колку врбата што ќе загре собата, да речеме зимно време. Или да речеме оној која вика сакаш куме прасе или да го пуштам да пасе. И такво имаш полно поговорки, разбираш, билјадници, тие не еден, ја да кажувам, тоа се многу. После земите ова гатанкиве. Гатанката, да речеме, викаш рипни една шудри. Тоа значи се кажува за разводот. Понатаму интересни се овие спорозборките. Тие спорозборки обично се употребувале на забава, многу тешко се искажуваат, да речеме, за да рече некој јаде хлеб под камен, пие вода над камен. Значи, кој повечко тоа ќе го каже и обично ќе каже, тоа под пукнат камен треба да вика, ама не може да го рече под пукнат камен на брзина тоа, или да речеме расол, лош расол и такви повечко. Нив ги нема многу, али се ипак забавни и обично се употребувале за забава во дотичните средини во старите времиња. Иако сега може би тоа многу потешко се употребува, многу малку села има, растурени во градовите, постојат други средства, се позабаруваат, значи пак ми со тоа наша макотрпна запишувачка работа, сепак ќе спасиме нешто од забод на времето. Најмногу допринос во собирачката работа дојде времето кога дојде за директор на Марко Цепенков, академикот доктор Блажа Ристовски. Он формира една голема акција со многу собирачи и во таа акција се собрани стотици хиляди фолклорни материјали, едно запазено, едно огромно
духовно благо што нашиот народ со векови го стварал. Во таа акција и јас учествував. Тоа се работеше за посебни упитници и магнетофонски се снимаше. Така да во моето собирање многу луѓе останаа овековечени со нивното кажување, пеење и други доприноси што ви дадоа како информатори. Значи, тоа е период кога за неколку години цела Македонија беше покриена, па дори деловите што не се баш по составот на Македонија. Тоа значи Македонија во тој период створи едно огромно дело во зачувањето на културните блага од областта на фолклорот и историографијата на Македонија. Сега ја како човек што работев ја во одделот за просвета. Јас работев и во собирање на првите експонати за музеи. Го раководев во одделението историското одделение во Народниот музеј. Ја донесов прв неколку питоси и надгробни стели пред влезната врата на општината, за да се створат услови и разбирање од раководителите дека навеле сме потребен музеј и ете денеска постои Народен музеј со многу предмети од кои еден добар дел се од мене пронаоѓени, донесени и повечко работи запишани. Што помагало и на други работи, значи тоа ми лежи на срце. Собирачката работа е една работа што го врзува човеко, не му дозволува да мирува, го тера секогаш по нешто да трага, да бележи и зад себе достава нешто што ќе остане за помладите поколења, на вистина да имаат едно богатство што го стварал овој наш народ со векови. На вистина нашиот народ е даровит народ. Не замислите вие ако навлезете во творештвото на овиот наш напатен народ. Се наоѓате во една бесконачна нива изнасеана со пшеница, а ти се напатил да собираш зрно по зрно. Ќе собираш и на крајот ќе видиш малку си собрал. Се родили и нови плодови, тоа значи нашиот народ и денеска ствара нови и нови работи што ќе ја го чинат богат народ, вреден народ, даровит народ. Како јас почнав и што реков ја дека произлегувам од една средина кај што се случувале многу работи низ историјата, печалбарски крај кај што тој народ обично го крстарал свето, секојаш му биле поблиски работите што се случувале во градот, во градовите и во Македонија. Не случајно дека од Папрадиште го имаме Димитрија Чуповски, имаме Наце Чуповски, го имаме Петре Ѓорѓиев, првиот секретар, организатор на социјалистичкото движење во Скопје во Македонија, близок соработник на Васил Главинов, прв секретар на Комунистичната партија на Македонија и главен и одговорен уредник на вестникот Социјалистичка зора. Понатаму земите и зографите, фамилиите Рензовци, Андреја Дамјанов, браќата неговите потомци. Таа е напроширена огромна фамилија која оставила огромен блок на Македонија од градежната култура. Земите го Ѓорѓија Новаков, што ја гради црквата во Папрадиште и соборната црква во Штип, таа огромна една црква. Па да земе Анđелковската фамилија од родот Димитрија Папрадишки. И ред други, да не бројам ја, значи настани што во тоа село постоеле огромни големи тајфи, го крстарале целиот свет. Покрај сите страдања, селото е 8 пати горено. Уште повечко оплячкано од арнаутските банди. Затоа постојат песни, забележани се тие песни. Песни за арамиите, песни за народни тајдуци заштитичи, кажувања за убиства, за силување, за грабнување и 300 други чуда. Понатаму, во тоа село ипак се наоѓаше време и покрај сите страдања навечер да се соберат да запеат.
да кажат нешто што се случило некојаш, каде и што, кој го направил тоа, кому му се случило. И на крај, значи, се што се случува во селото по верска линија, земено обичаите, верувањата, па да земе носијата нивна таму, вездот, плетот и другите работи. А што ти се друго нема? Значи, тоа ме напојувало мене и на крајот крајава тоа беше и причина ја кога дојдов од ДНА да влезам во составот на одделот за просвета, како одговорен за општонародна просвета, а уедно и председател на Сојузот на културно-просветни организации за Титов Белешка околија и член на Републичкиот одбор за културно-просветни организации. Тоа се организира масовно фестивали на ниво на општина, на ниво на околија, на Република и на Сојузот. Тоа секојаш нашата општина беше околија меѓу првите. И јас се сеќавам, овој напис покојни Васил Ѓоргов пишуваше баш за тоа големо разближување на културно-просветен план во Велешко околија во тоа време кога јас се раководев со таа работа. Сега јас реков порано дека дадов особен допринос околу отварањето на музеот, а не само на музејско поле, во пронавоѓање на експонации, во откривање на историски, наречеме ја го форми во одделењето на народно-случката борба и работничкиот покрет. Тука, може би јас паѓам во еден од најзапознатите личности од ова околија, кога и што се случило на нашето подрачје. Тоа се бележани и секако да тие од ден на ден ќе испаѓаат на виделина, така да се види вистината на крајот и сите тие искривени работи да се исправат и да луѓето кои даде особен допринос во борбите за национално ослободување си го зазема своето место, а оние кои си искалавиле и кои оставиле лош печаток или направиле злодела, треба овие младите поколења еднаш да знаат кога, како и зошто се случило тоа, а пак овие наши луѓе, замислите нашата народна војска, народно-ослободителна војска, ослободувањето на Велес, ослободување на градовите од Македонија, големините на оние ученици од Белешката гимназија, од другите гимназии, кога отидоа со непополно средно образование, за прв пат да откриет буквата на македонски јазик во народните училишта. Тоа се големи работи за кои треба да се пишува и да влезат они во нашата историја, дека иди кој си средношколец или шестокласник прв ја открил буквата на македонски јазик во Народното основно училиште или во Смолетката, или пак бил професор таму во средното училиште, кај што се изучува за прв пат науката на македонски мајчин јазик. Тоа се големи работи и тоа мене ме обрзувале, не ги сакам, и додека ќе можам, ќе бележам и ќе давам свој допринос на тоа. Тоа се работи, сега тоа се мали места, после тука е многу тешко да се соработува во многу установи. Некому можеш да му земеш со сила, не можеш да му дадаш. Например, мене може да ме користат Институтот за фолклор, Институтот за национална историја, некои музеи на ниво на Република, додека на локално ниво, осем историскиот архив, многу потешко се соработува со другите. Се наоѓа во една затвореност, па дури се случуваше некојаш да не можам да добијам и една книга што ми беше потребна, а располага со таква книга. Мене можеше во почетокот да ми се случи друга работа, но за среќа што јас склучив договор за соработка со Институтот за фолклор. Еден ден, да не именувам еден големец на ниво на општина, ме викна дома и ми рече: друже Чулавко, ајде ти престани да пишуваш. Остави го тоа за подруго време, затоа што ќе дојде поарни денови, па ќе бележиме. И повеќина ќе бележиме, ние ќе бележиме.
Ја му рекол, нема, ако можеш да изабреш да не умират старите, ја ќе престанам одма. Ќе го ставам пенкаото и не, па ја не можам ја тоа, вика, не можам да го запре никој да не умират. Па ако не можеш, ја не запирам, му викам. За ако секој ден човек нас што не умира, со себе носи се со себе. Тоа значи ја дури во еден разговор со покојникот генерал Михајло Апостолски, кој директор за Институт за историја, во разговор ми вика, слушај човече, старно ти правиш. Ја неколку мои најблиски другари не успеав да забележам ништо од нив. Умре, однесе со себе, се разбира. Тоа значи, работата околу запишувањето е благородна работа, не е многу, мислам, тука треба напори, треба залагање, тука нема материјална корист никаква. Ја материјална корист кога почнав да пишувам, се обратив до собранието на општина Велес да ми доделат известна материјална помош да имам средства некои за работа. Тогаш ми бе доделени 200 листа хартија и ништо друго. Тоа значи работата не ја ценеа. Значи таа работа која не носи пари, значи многу малци не ја ценат. Обично е трката за пари, а уствари оде се работи за едно богатство што човекот што ќе го забележи останува за генерациите зачувано како богатство што го чини нашиот народ голем и благороден. Јас чинев што можев да чинам, толку можев да направам. Значи запишав неколку илјади песни, запишав неколку стотини приказни, повеќе стотини легенди, преданија, преку 3000 поговорки, 1000 прашанки, 1000 гатанки, 1000 одговори и да не бројам колку илјадници, некаде околу 13.000 записи имам во текот на мојата запишувачка работа. Тоа е напорна работа, али благодарна работа за општеството кое му е, кое си го сакам и мислам колку можев дадов еден допринос како човек да се запази нешто од оно што може од тоа наше национално богатство што нашиот народ го створил. Еден дел од оваа запишувачки материјал се наоѓа во Институт за фолклор, еден дел во Институт за историја, а еден огромен дел се наоѓа во мојата збирка дома. Ја работам на неа и ќе се трудам да дојдат на виделина, ќе бидат објавени разни трудови тамо од областа на фолклорот, историјата и така натаму. Еден дел од материјалот имам публикувано во локалниот вестник Вардарски глас. Претежно преданија, легенди, онда имам изготвен еден календар на настани од еден подлог период што се случувале во Велес и во Велешко. И мислам со тоа и да наставам, да се надополни тоа и се случуваше да ме среќаваат луѓе мене што го читаат Вардарски глас, да ми речат, значи требаше да се напише во вестник па да дознаеме за нашите дедовци и нашите предци што биле и што работеле во историјата, разбира. Тоа мене ми се случуваше во градот и задоволни било што ете Вардарски глас, преку Вардарски глас се информираат луѓето и сакат да дознаат да не се вртиме во еден круг само за неколку случаи во градот. Некој градот кога е речен дека е град, револуционерен град, еве се случува што мене ме лути затварањето на музејот Васил Главинов, претварање во изложбен павилон. Социјалистичката партија во Македонија, формирана во времето кое е формирано и ВМРО, зазема едно многу важно место во историјата на Македонија. Она успеа да испрли председател на првата Македонска република, председател на Крушевската република, член на Социјалистичка партија, не на ВМРО. Тоа значи, кај ни се плавеви, кај ни се стотици и стотици белешани запокриени со пепел, не е кажано ништо за нив. Историјава не почнала вчера.
Она е почната со векови, се надоградувала и тоа мора да се каже вистината за сите тие синови, сите тие фамилии што дале особен допринос да се дојде до национална слобода, да се види еден бел ден без туѓинец во нашата земја. Прво, видите, целта, ја не знам дали ја остварив баш по детали, затоа што бев јас ставен во една ситуација, се разликував од другите запишувачи. Прво јас запишував без плата, сето тоа што го работев еден дел самостално без институтот за фолклор, модев на мои трошкови, морав да пешечам стотици километри, да носам магнетофон браци, да носам апаратури и така натаму, али мене тоа ми помогна најмногу што јас луѓето во нашава околија ги познава, ме познава мене. Ја познава нашата фамилија, уопшто проблеми во селата за доваѓање на информатори немав никакви, бев прифатен добро, услужен добро, ако требаше да ми кажуваат песни, ако приказни, тоа што знае, тоа ми кажа, тоа што ми кажа ја го забележав, и тоа ќе остане прво во архивите на институтите, ќе остане тоа и кај мене, а некој ден тоа ќе отиде пак. Цела таа граѓа пред да се ода во овој свет, па ќе отиде во некоја пак таква установа, ќе биде подарена или некако направено, нема да остане тоа домашна збирка до крај. Понатаму па бележиме по нешто, па ќе видиме, на тоа нема крај, тоа е која некоја река која избира и тече и тоа никако не може да се да рече дека еве се собрав, ја се запишав, тоа се лаже некој после помини, после 5 дена ќе најдеш нови работи, нови докажувања. Дури се случуваше некои работи да има и негодување, да речеме случајот со она песна за тој мартолчанец што пеат на умчето. Ја напишав така како било, некој не им одговараше тоа, али тоа нашле они, така им кажале. Сега видите овде, може да ти каже некој една работа, али ти си должен тоа да го провериш низ многу други личности, па дури да се консултираш и со литература, ако има таква. Значи, али најбитно е што ми кажа и покојниот генерал Апостолски. Вика, јас сум наредил ко командант да се нападне на населба. Знам да сум заробил, ми загинале, имам ранети, ама што се случило на тоа место со луѓето не знам. Тоа значи, едното и другото треба да се спои, па за да се дојде до една вистина. А да се дојде до една вистина треба многу труд, многу напори и со дремење у канцеларија никако не може да се дојде до тоа. Значи, македонецо е тој што најмногу трпел и он не сме да пропушти ништо да отиде во заборово, туку да се труди, да забележи се што е вредно и да остави на младите поколења да го имаат тоа како вредност, бесценна вредност. Мојата фамилија има веќе 7-8 души со факултетско образование, меѓу кои и мојата ќерка Божана, главен и одговорен на вардарски глас и во радиото Голди, која ќе ме наследи во собирањето и во публикувањето на тој материјал. Го слушавте радиопроектот Собирачот на народно творештво, Ангел Ќулавковски. Проектот е финансиран од страна на Советот за радиодифузија од средствата од радиодифузна такса, наменети за проекти од јавен интерес. Продукција Радио Голди, октомври 2003 година.